Здраво, јас сум Ида. Јас сум Јане. А ова е нашата кујна. Ние сме празнично расположени и ќе спремаме глазирано свинско со моето омилено јадење. Брокола. Пред да го ставиме парчето свинско на грил тава, прво ќе го зачиниме. Ќе го зачиниме на посебен начин. Во голем сад ќе ставиме различни зачини. Ајде. Значи ќе ставиме бибер, ќе ставиме малце чили, чисто за шмек, сол, лук во прав и црвен бибер. Уште малце стави. Уште малце ќе ставиме. И уште малце стави. Уште малце ќе ставиме. Ќе го измешаме добро и ќе го ставиме месото во садот. Кога добро ќе го зачините месото, го ставате на грил тава, многу кратко да се пропржи, за да го ставиме после во ревна. На месото му е потребно 2-3 минути од страна, но првиот пат кога ќе го свртите, одозгора ќе ставите кафеав шеќер по целиот дел од месото. Потоа, чекате минута-две и почнете да го вртите редовно. Месото го ставивме во ревна, го печиме на 200 степени и во зависност од дебелината на месото кое ќе го имате на парчето, го печите околу 30-40 минути. Тоа е тоа. За тоа време Ида ќе ни спреми гарнир. Брокулата ја варете во веќе завриена вода. Потребни ви се само цветовете, не ви треба многу да ја варете, отприлика 2 до 3 минути. Брокулата е многу здрава, полна со Ц витамин. И е најмилениот зеленчук на Јане. Откако брокулата ќе се свари, исцедете и ја ставете малку да се олади. Во меѓувреме може да почнете со сецкање на кромидот и рендање на морковот.